Адем. Манојлов. Нема простор за удар, ќе мора да се, или да се поминува вака во 16-етникот, еве го првиот удар. Ќе мора да се поминува или вака или да се комбинира, реши сам да ја реши оваа акција и да го постигне првиот гол на овој натпревар, да го отвори резултатот Никола Манелов. Апсолутно заслужено и за него и за Работнички. Немоќен Меличи враќа во средината. Мерџани. Повторно Мерџани, добро се отвори по левата страна, во 16-етникот опасно и еве го вториот гол на овој натпревар. Муарем, кој што нема да слави, 2 спрема 0 во 77-та ли или на истекот на 76-та, секунди се во прашање. А првиот момент, но еве сега префрлено тежиштето на другата страна. Добро оди оваа акција. Поп Златанов, дали ќе нафрлува, да видиме, чекаме, уфрла во 16-етникот, е прилика за 3 спрема 0, така е. 3 спрема 0 со голот на Матеј Ангелов, одлично ова го одработи Поп Златанов, три гола за три бода. Дали ќе видиме уште некој погодок до крајот, 80-та минута истекува, а Работнички ја потврдува третата победа.